Градскиот музеј, односно истражувачите кои што работат на проектот „Вие освојувачите: Крива Паланка во времето на Османската империја“, во текот на истражувањата, за прв пат и во историјата на градот Крива Паланка и воопшто во историјата на научните средини, се откри дека името на Крива Паланка, односно територијата на која што е основана Крива Паланка како воено утврдување, се викала Стремаш, односно тука било убицирано и егзистирало средновековното, а може би постарото село Стремаш или Страмош, според турските извори Истрамош, Страмош, кој што турските дефтери го одбележуваат и во 14-ти, и во 15-ти, и во 16-ти, дури до 17-тиот век, кога во 17-тиот век во еден од пописните дефтери се забележува дека на територијата на селото Страмош или Истрамош било основано военото утврдување на Егри Дере заедно со Караван Серајот и со придружните објекти, односно било основано она што ние денеска го познаваме како Крива Паланка, во тоа време Егри Дере Паланка или попозната како Бајрам Пашина Паланка.